Почитувани гледачи на телевизија Тера Битола, наред е извештајот за 14-то коло и најава за наредното 15-то коло. Излешени броеви за 14-то коло на лото се следниве 1, 3, 5, 13, 15, 18, 25 и дополнителен број 16. Седумка нема, повторно нема. За наредното коло джекпотот, почитувани гледачи, ќе изнесува над 19 милиони денари. 6 плюс 1 нема, премијата ќе изнесува 920 000 денари. 6 ќе има 13, гледаме колку мина биле близко до седмицата. Секој од нив ќе добие по 19 126 денари. 5 ќе има 281 по 885 денари. И со 4 погодоци има 3381 комбинација по 177,50 денари. За джокерот извлечени се следниве 8, 4, 2, 1, 9, 3. И во джокерот нема шестка. Главната премија за наредното коло ќе изнесува над 3 милиони 750 000 денари. Петка нема. За наредното коло петката ќе изнесува 60 000 денари. Четворки има 4, по 7727 денари. Тројки има 36, секој од нив ќе добие по 858 денари. Со два погодоци има 399 комбинации по 77,50 денари. И со еден погодок пронајдени се 4022 комбинации по 20 денари. Почитувани гледачи, во наредното 15-то коло, што ќе се одржи во среда во 20 часот на канал 5, телевизија, изразено во евра, седумката ќе изнесува околу 310 000 евра. Повторувам, 310 000 евра. 6 плюс 1, 16 000 евра. Шестката на джокер, 61 000 евра. Во 15-тото коло на лото лежат над 380 000 евра. Тоа се од Државна лотарија. Поздрав уште еднаш и до слушање.